Во јавната општинска установа Библиотека Искра во Кочани беше промовирана најновата поетска збирка на Ана Дедова од Кочани. Првата книга поезија „Охридски бисери”, објавена пред три години, наиде на голем одзив кај читателите. За творештвото на Ана Дедова и нејзиниот придонес во работата на литературниот клуб „Копнеж” зборуваше Ленче Стоименова, а стихови читаше Ивана Карова. Библиотеката Искра и понатаму ќе ги поддржува и афирмира младите творци од општина Кочани, кои се наши роднокрајни автори, и ќе промовира нивни дела, истакна на почетокот на промоцијата Сузана Ѓоргиева, директор на Кочанската библиотека. Тоа е книга во која се работи, да речеме, за стихови кои сами произлегле спонтано од нејзината млада душа, како што рече Клетников, тоа се стихови без некои улепшувања, и затоа вели дека баш тоа е убавината и вредноста на книгата. Тоа се нејзини инстинктивни изливи на љубов и така. Како лектор се појавува Љубинка Ајтовска, промотор е младата Ивана Карова, илустрациите Ана Дедов, а великиот поет, литературен и ликовен критичар и есеист е Ефтим Клетников. Во збирката поезија „Илузија” Ана Дедова поместила четириесетина песни со мотив од секојдневниот живот.